welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia. With your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodojdovte na makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинско време. Во днешната програма ќе ви доносиме убави прилози и вести од Македонија. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Во големиот наплив на заразени и кога епидемијата зема застрашувачки размери, владата прогласи кризна состојба на целата територија на Република Македонија. Заради заштита на здравјето на луѓето и спречување да се шири вирусот, кризната состојба ќе трае се до 20 декември. Во тоа време покрај полицијата ќе биде вклучена и армијата заради обезбедување на здравствени установи. Приватни клиники и болници ќе ги користи државата за лекување пациенти, но се знае дека кај приватните 10-дневно лекување чини околу 12.000 евра. Ќе се види колку од тие пари ќе плати државата, колку пациентот. Според бројките на новозаразени и починати секојдневно, тоа е за уплав. За вчера имаше дури 1235 новоинфицирани, а починале 39, додека 1292 лица се лекуваат на клиниките и во болниците ни земјава. Вчера имало 1182 нови случаи на заразени од коронавирусот, од направени 3109 тестирања. Оздравеле 707 пациенти, а починале 25. Купната бројка на инфицирани во Македонија од почетокот на епидемијата изнесува 53.631, оздравеле 31.659, а починале 1.487. Во моментот бројот на активни случаи во земјава изнесува 20.485, и тоа од Скопје се 9854, Прилеп 998, Тетово 978, Куманово 922, Битола 808, Гостивар 709, Гевгелија 638, Охрид 612, Струмица 591, Ресен 154 и така натаму. Има препукувања меѓу власта и опозицијата, кој колку е кадарен и кој колку придонел или не, околу ширењето и заштитата од вирусот. Власта вели дека прави максимални напори за да се заштити здравјето на народот. Од ВМРО-ДПМ не реагира за задоснети владини мерки. Од и Македонија е на загрижувачкото трето место од 22 земји од Европскиот континент. Последната недела во земјава умирал по еден човек на секој сад. И барат од оваа партија министерот за здравство Филипче да поднел оставка. А и во вакво вирус време, Бугарија на министерски состанок на Европската Унија и стави рампа на нашава земја да не може да ги отвори преговорите за членство во Унијата. Долго се редат купуцени изјави и притисоци од Бугарија кон Македонија. Нивната министерка за надворешни работи Захариева со скандалозна изјава дека Македонија не била подготвена за Европската Унија и не можела да биде во Унијата, а од друга страна да го величела Тито, кој според Захариева бил еден од најмрачните диктатори. Таа и со реакција, зошто овдека во нашава земја ја оцрнувале Бугарија. А како ќе нема реакција кај нас, кога голем е револтот, тешка е навредата и жестока е лутината кај огромен дел од македонците. Оти што се не се изнаслушавме од Софија во изминатово време, те да се обединеле Македонија и Бугарија, те сме немале македонска нација и македонски јазик, ниту пак имало македонско малцинство во таа земја. Се спомнува и некаква си Санстефанска Бугарија дури до Охридското езеро. Забораваат ли дека е ова 2020 година? Премиерот Зоран Заев и министерот за надворешни работи Буер Османи се оптимисти дека до крајот на годината на Македонија ќе се отворат вратите од Европската Унија. Меѓутоа, според изјави од Софија, Македонија ќе останела и натаму пред затворените врати на Унијата. Од Германија, земјата која до 31 декември председава со Европската Унија и од 1 јануари кормилото и го предава на Португалија, нејзиниот министер за Европа Михаел Рот, кој председавал со состанокот, пред да почне средбата изјавил дека проширувањето на Европската Унија не може да биде запрено поради тоа што некои земји поставуваат разни барања. Меѓутоа, по неуспешниот состанок, кога е блокирана Македонија, изразил жалење што не успеале дипломатските напори на Берлин да ја убедила Бугарија да не иставала блокада на Македонија, рече министерот.
Македонската академија на науките и уметностите објави цврст став за државноста и за идентитетот на македонскиот народ, кој се гарантирано право со меѓународни повелби и документи и со Уставот на Република Македонија. Македонскиот народ со векови ја докажувал посебноста на својот историски, јазичен, културен и политички идентитет и континуитет, е ставот на Аману. Поранешната германска амбасадорка во Македонија Штајнакер изјави дека барањето од Бугарија кон Македонија се дрзок, ненаучен, нереален и лесно прозирен внатрешно политички нивни мотивиран потек. Атина остава да се караат Македонија и Бугарија, ама пак се огласи од нивното Министерство за надворешни работи, порачувајќи Македонија целосно да го спроведела договорот кој е подпишан со Грција во Преспа. А што направи Грција за тој договор? Македонија и име на државата смени, прекрсти толку многу институции и споменици, дури и сонцето го корнеше од шахти и плоштади, за да ги задоволи апетитите на атињаните. И пак било малку, па прајкаат Абер да се исполнувал договорот. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски изјави дека оваа партија немала намера да прифати компромис кој ќе го понижи македонскиот народ и достаја одењето по нерви, по навредливите изјави од Софија. Ние како држава да даваме се, а да не добиеме барем малку и не смееме да прифатиме да се само избришеме, рече Мицкоски. Да подсетиме дека големиот македонски деец Крсте Петков Мисирков, кој е роден во ноември 1874 година во селото Постол, во егејскиот дел од Македонија, рекол: «Јас сум македонец, со македонска национална свест и имам своје македонско гледиште за минатото, сегашноста и за иднината на мојата татковина». Уште неколку информации. До година во државниот буџет биле обезбедени над 1 милиарда и 100 милиони евра за домашната економија. Македонија наредната година ќе се задолжува со нова 1 милиарда и 250 милиони. Планирала да издаде еврообврзница за да ја покрие дупката во буџетот и да ги враќа борчовите кои ќе стасуваат за плаќање. Во моментов јавниот борч на нашава земја изнесува 6,5 милиарди евра. Власта вели дека ќе можела да го издржува постојано задолжување, но очекува до година економијата да расти со над 4%. Додека бројот на вработените да се зголеми за 3,8%. Во парламентот се очекува неделава да се води дискусија за предлог буџетот на Македонија за 2021 година. Големи се последиците по економијата и големи се трошоците за пандемијата, а до година екстра пари ќе повлечат од буџетот и пописот кој се готви, а ќе чини над 8 милиони евра, како и изборите во општините и градот Скопје во октомври, за кои ќе бидат поарчени на 7 милиони евра. Во првите 9 месеци од годинава Македонија посетили 83% помалку странски гости во однос на лани. Хотелиерите ќе протестирале пред владата ако не добијат помош да ги платат вработените со минимална плата за октомври, ноември и декември. Без никакви приходи не може да обстанат, велат тие. Доколку кризата потрае, тогаш ќе пропадне овај бизнис кој тоне. Речи си сите хотели на Охридско-Струшкиот брег ставиле клуч на врата и немало да работат се до пролет. А бившиот поглавар на Исламската верска заедница Сулейма Реджепи се пофали дека многу помогнал сегашниот пресетател на Македонија Стево Пендаровски да победи на последните избори. Од кабинетот на Пендаровски со одговор дека тој немал комуникација со Реджепи и таквите изјави биле лаги и измислици. Уште неколку вести. Стара е македонската цивилизација. Ние сме древна земја, а не од вчера завчера како што некои негатори велат. Верен показ и доказ за милениумското постоење на Македонија се и археолошките наоѓалишта ширум земјава. Археолозите тргнуваат во истражување на планината Беласица, во која имало богато културно-историско наследство за кое малку се знае. Само во струмичкиот дел на Беласица до Валандово имало стотина археолошки локалитети кои не се испитани, а се од праисторијата, од неолитот до средниот век. Во населбата Баир во Битола имало остатоци од катедрална црква. Била изградена во времето на царот Самуил и тоа на калето на Битолскиот рид. Црквата била епископско седиште на тогашната патриаршија, па се предпоставува дека токму во неја бил крунисан за цар, најстариот син на Самуил Гаврило Радомир. Од Црната хроника. Кај Кавадарци во тешка сообраќајна несрека загинал 54 годишен кавадарченец, а се повредени уште 3 лица.
Несреката се случила кога автомобил се обидел да го премине тракторот со приколка. 22-годишна девојка од Штип била пронајдена мртва од незината мајка кога дошла дома. Драма со среќен крај имало во Скопската општина Аеродром. 81-годишен човек паднал во реката Вардар, а кога го видел тоа 28-годишен градежен работник, скокнал во студените води и го спасил дедото. Екологистите алармираат за спас на Охридското езеро кое е спуштено до минималната граница. Сушата и испуштањето на водата за производство на струја многу го намали Охридското езеро, што е закана за животинскиот и растителниот свет, но може да се случи да има оштетување и на објектите кои се на кејот. Македонскиот филм врва на режисерот Милчо Манчевски, кој е еден од најнаградуваните филмови на повеќе светски фестивали, е избран за кандидат на Македонија за наградата Оскар. Годинава Оскарите ќе се доделувале во април. Еве тоа беше се за денешното јавување од Република Македонија за радиопрограма во Оромакедонско. На сите вам, драги слушатели и пријатели, драги брајке и сестри, драги наши македонци, почитуван колега уредниче Бошко Рајчевски-Пелистерски, Фиданка Танаскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла, ведро расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Со наранета песна, посветена на вчерашниот празник Свети Архангел Михаил, посветена за село Пустет, сите македонци од Мала Преспа ги поздравуваме, честитајќи им го вчерашниот празник.
Dragi slušatelji, često pati na našata radio programa, pravime intervju su poznati ličnosti, bilo to ambasadori, pejači. Mi je to, a danes imamo možnost da napravime su jedna interesna ličnost, za mene bare je interesna, a verovatno će biti interesna i za vas, od kako će oslušnite mojot sogovorni. Stanuva zbor za doktor Stevče, ili Stiv Бибевски, родом од Сливница. Вие од Сливница ќе бидите изненадени, што зборувам дека еден од седомте доктори во Америка, што Македонија го има овде моментално во Флорида. Докторе, можеш ли малце сам да не зборувам јас, сам да се представиш? Од каде си, каде заврше, каде си и што си? Здраво, фала многу за поканата, за да зборуваме заедно. Јас сум роден во Мелбурн, Австралија. Од потекло од Сливница, мајка ми од Демирхисар, и учив мало универзитет во Австралија и се не преферлив во Америка да учам доктор за наука. Првин завршив 4,5 години, се не завршив 4 години доктор медицински, пак продолжив 5 години обични хирургија за операции и после тоа продолжив уште 4 години за дечки срца хирургија. Ќе продолжиме. Само сакам да се навртаме за една вистинска приказна како ти со Бродо беше на океанот да се шеташ и доби мрженци телефон да се врати затоа што бебето кое се роде, со други зборови, ти го спасе. Што направи? Добро, ние, нашата работа таква е во начин. Значи, деца се поболуваат кога не е случајно добро времето за мене, али за сите други луѓе. И имат ситуации, кај што имаме ние бидено излезени на бродот за малце релаксација и емергенци ми имат дзвонето и мореше да се вратам на болница. Значи, на тој момент запираш све, се вратваш на болница, детето го прегледуваш, тоа што треба да се направи, операција како што било, и се вратваш на живот назад. Тоа е нашиот живот. Значи, на секој момент можеш да заприш све што правиш. Јас се извинувам што јас кажувам нешто повеќе за тебе. Меѓутоа, каде завршите специализација? Што е вашата моментална професија? Завршив board certified in pediatric heart surgery, значи тоа е деца што се родени со некоја грешност во срцето, дупка или пресвртено нешто како што не треба да биде. Јас сум човекот што влегва внатре, ќе го отвори та бебето, ќе го клајме на пумпа за да му одржува живот, дори го застаниме срцето, али можеме да го извадиме срцето, да го пресмениме со пресадување, али може та, ако се коректират со операција, ќе направиме операција за коректирање. И тоа мене ми е целосна сега. Дека хирургите за возрастни луѓе не разбирваат нашата работа, децата што се родени со грешност во срцето, и да имат возрастен човек што имат во животот имано некоја congenital, како што велиме, роден со грешно срце проблем, и ними ги оперираме. Значи, не само децата, и возрастни луѓе што имат родено проблем. Јас може би претрав шо ве нареков во мојата представување дека еден од седумте доктори во Америка. Дали е тоа точно или не? Не во цела Америка, во цела Флорида, снем ние многу малце доктори шо ја правиме наша работа. Значи, годината што добиваат лиценција кон нас, доктори може и вајгаат 7 во цела Америка. Значи, толку излегваат од учењето во програмата. Постојат појка од тоа, може имат во цела Америка 150 од нас што правиме наша работа. Морам да признам во присуство на татко ти Борис, мајка ти Донка, дека I'm proud, не знам твоите родители, колку повеќе се proud на тебе. Што значи, драги слушатели, ако можете самите да сватите, неоткриена личност, толку години во Америка не знаевме, а Оро Македонско го пронајде. Е сега, ти честитам за се што правиш во медицинската страна. Кога си бил во Македонија, колку пати и како ти се допаја?
Ja, Makedonija je mnogo dobro работа да зборуваме. Многу ми е интересно и многу мерак имам за Македонија. Имам одено, сега може појке од 10-15 пати сум вратен во Македонија, а прв пат на 21 години сум ошол. И ко бевме во Македонија со сопругата моја, видовме природа што не постои во други места во светот. Значи, како што научеа мајката и таткото, немат земја ко Македонија, вистина испајгало, многу е уба земја. Ама, ко ојдовме во Македонија, видовме некои работи што се малце назад. Луѓето се многу паметни, ама не се многу шетани и ко че си во твоја состојба, значи, ко че пулиш во твое место истото нешто, не го пулиш кога е проблем. И ние видовме во то време дека имаше многу кучи на скитници. И ко туристите што ги сретнувавме по патот, ги прашвавме ними што не вебендисват за Македонија. И то, навистина, да ти кажам право, прво нешто излегваше од луѓето. Не е убо, жалозно е да ги пулиш вака кучина по улиците, толку низ градот. И на тој момент, сопругата моја, што е ветеринарка, се решивме да направиме фундација за да помогваме за некоја решение да постои за кучината скитници. Е, после тоа, ние проширевме интересната песна за фундацијата, ние имаме интерес и да смениме мислата на младите во Македонија. На овај момент од Македонија бегаат сите млади и бараат работа на странство. А Македонија имат, да речем, одпојке од што требат за младите. И сакаме ние да носиме бизнисмени, директори, луѓе што се успешни во живото нивни. Доктор, би сакал овде, извиниш, сакам да завршиме со целта на кучината. Што беше? Што е вашата? Тоа е важно сега. Да. Кучина Македонија, Сливница твоја, без кучина не може. Меѓутоа, што е целта што вие отворивте? Добро. Не, за кучината сторијата е вака. Секој си сакат миланици да си чуваат миленици во кујката. Тоа е нормално и тоа е многу добро. За здравјето дури е добро да имаш миленик дома. Нас ни е целостна кучината што се на улица, ако немат програма како што имат во сите други земји во светот, да имат контрол на плодењето, на плодноста на скитниците кучина, ќе имат одпојке кучина кај што ќе стигне да имаме зараза во Македонија, кај што ќе имаме проблеми со кучината да касаат луѓе и да биде гадно нешто. А кучето треба да биде е најблизок другар на човекот и треба да биде чувано под контрола. И затоа програмата наша, што ја почнавме во Битола лани, беше за стерилизација програма, за вакцинација и очиствање од црвје и такви работи, платено од нас, од фундацијата. И тоа беше за да бидат стерилизирани кучината по улица, за да не плодат. Е, сега, то немат врска за луѓето што си бараат миленик, имат одпојке кучина за тоа. Може да ти да вдомат од нашите што се од улица почистени, али може да си земат како нормално од некој што ги плоди, тоа што ги земват од... Ова фундација вие што имате сега, до каде стигнавте? Има ли успеси? Што власта во Македонија ви предлага? Што вие им предлагате на нив? Да, фундацијата беше, сега по-македонски да ми текне убо како што е пишано чисто, ама навистина е средба на природата и на животната средина од Македонија. Тому е фундацијата наредено. Имаме соработка со обштините, имаме соработка со и државата од Скопје, не поддржуваат, го видваат проектот колку е важен и хитен за Македонија, да не бидеме назад. Ако шеташ во кој била земја во светот, имат некаква програма за контрол на скитниците кучина. Македонија немаме. И затоа ние со можност наш, оти жена ми, сопругата што била ветеринарка, и ние што можеме со македонците во Америка и во странство што даваат пари за да се стори нешто како во светот. Сега ќе се вратиме малце на од она што вие видовте во Македонија, посебно во Преспа. Слушам дека имате намера да инвестирате во нешто. Ај вие тоа да го откриете.
Сакавме ние некаква бизнес да почнеме за македонците, не за нас, да ти кажам право. За нас, нашиот бизнес е медицината и работите што си правиме во Америка. Ама за Македонија да покажеме ние проект како што можело да биде за example, за да видат младите дека со малце помош, со малце идеја можеш да почнеш нешто. И идејата наша е да вратиме живот во селата. И сега ние кујка си имавме план да правиме приватна кујка во Сливница, со убав проглед на езерото, со планините. И тоа ни беше првата идеја. Ама се ни текна, ако даваме кујката ние кој че не сне таму, да носиме од странство луѓе, за да му покажуваме најубавите делови од Македонија, да имаат престој. И сега на тој начин мислиме, некој од селото ке направи погача, некој друг од селото ке направи друго јадење, ке оживи економијата на селото. И таква идеја може да преновиш во други села, значи туризмо да тргнит некако од луѓето од странство што бараат вакво нешто. Кај ке одиш во светот, луѓето бараат органични животен experience, сака да видат нешто што е оригинално. Ево, во Македонија имаме многу оригинално. Со други зборови, како што можам да ве разберам вас, ами сега што ти се обраќам, докторе, дека имате намера да изградите не куќа само за твојата фамилија, него куќа со 10 или 15 соби, каде што ќе доаѓа туристи. Тоа ли е целта? Точно. И појке од тоа, да бидат луѓето сочувани во времето што ќе бидат во Македонија. Значи, со возач, со некој кувар во кујката, за све да бидат навртено околу македонскиот култура и за луѓето што идат од Англиска, од Шведска, од Германија, од кај било во Европа и од Америка, што сакаат да престојат некаде не во град, а сакаат да престојат во природно место, без зграда, да речеме, хотел или нешто така, што сакаат така, тивко во кујка да си престојат, то ни е идејата да донесиме во Сливница. Летовалиштето во Сливница е едно од најубавите летовалишта во Македонија. Вие, докторе, го видовте. Што не им достасува на тоа летовалиште? Ја, летовалиштето беше многу убо направено. Луѓето што го префатија тоа многу добро направија, се проширија многу брзо и имат многу убо заводента. Ама, луѓето што идат од други градишта, што идат од странство, немат престој. Немат кај да седат во Сливница. И значи, нака дојдет некој во денот, нака се искапат, нака јадат во ресторантот, ама се не мора да си одат некаде. И ако немаш родител, кашо да престоиш, да легнеш на стол или во кревет, како било, не тргва тоа леталиште. Значи, треба некој престој, ама некиме да го расипиме Преспанското езеро со згради, со многу хотели, со такви работи. Треба да си останит селско живот. Значи, мора под некоја контрола кујкарчина што се на стандард за да носат луѓе од странство, а да имат некаде да престојат. Докторе, нас не треба многу време да искажеме се. Меѓутоа, на кратко, епидемијата во Македонија, која што најмногу во светот ја има во проценти во Македонија, што им препорачувате на нашите власти, на нашите лекари? Да, проблемот е, се мислам, дека Македонија, оти немат големо туризмо, оти немат многу шетење со чајнезите, со тие работи, имунитетот на македонците не ги имат видено многу вируси. И заред тоа, ако се поболиш со овај вирус, паднуваш доста болен, оти снагата не ти го имат видено сличен вирус, за да може да го одбие. И заре тоа маските се многу хитни, мијање рацете се многу хитни и недвижење во многу луѓе непознати е многу импортно. После тие работи знаеме дека витамин D е многу импортно за да се одбијат вируси. Во сезоната, флу вирус, кашлица, шо било, знаеме дека ако пиеш витамин D, тоа поддржува снагата за тоа. И препорачувам витамин C и зинк. И тие работи од појке не можеме. Мора маска, мора рацете да се мијат, мора да не се движиме во големи групи и тие витамини и смислам, полека по полека, ако го видваме вирусот на мала exposure,
Снагата може ке се поболиш малце, ама не доби доса да те заболи многу и преко време имунитетот ке се покренити на овај вирус. Драги слушатели, правевме интервју со доктор Стефче Листив Бибевски, чи родители се од Сливница, роден во Мелбург, Австралија, и не само Сливница, не само Преспа, Македонија е горда со вакви личности, со вакви доктори. И на крајот, докторе, која е вашата порака до нашите слушатели? Чувајте се здрави, мислите за напред, да се лубите сите, немат мера на култура, на религија, на такви работи, да се сакате сите и да се чувате и да мислите само за напред и за добри работи. Благодарам на твоите родители Борис и Донка, им посакувам многу гордост со својот син, а на Минче Ристев им изразувам благодарност што не прими во неговиот дом да го направиме ова интервју. Благодарам. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Кија. Телефон 630-986-5000. Крајно им благодариме на Три Бродес ресторант, Ристо и Добриво Нечовски, кои се спонсори да се реализира ово CD. Затоа орото ќе го заводиме од Лубојно преку Сливница и Царедвор и ќе стасаме на риболов во Стење. See you.
Текстот на песната е мој, музиката ја направи Миле Шарденковски, а ја пееше Сонја Лозановска. Почитувани слушатели на македонската радиопрограма Оро Македонско, Детројт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. Советот за безбедност и предложи на владата да прогласи кризна состојба на територијата на цела држава во трајање од 30 дена, соопшти денеска председателот Стево Пендаровски. Шефот на државата оцени дека состојбата во земјата со COVID-19 е исклучително сериозна, а состојбата не е поинаква, како што рече и во буквално сите земји во Европа и во светот, далеку полоша од пролетниот бран. Армијата дава поддршка на полицијата и на здравствените институции, но во лимитиран обем, подпирајќи се само врз правниот основ кој доаѓа од законот за служба во армијата. Но откако ќе биде прогласена кризната состојба, тогаш законот за одбрана и законот за управување со кризи посебно даваат многу пошироки можности за поддршка на надлежните институции пред се здравствените од страна на армијата. Втората битна разлика е во законската можност владата да управува со ресурсите на органите на државната управа, на јавните предпријатија, на општините и на градот Скопје, но тука вклучувајќи ги и трговските друштва, во овој случај приватните здравствени установи. Овде сакам да појаснам, бидејќи имаше различни спекулации на таа тема изминативе два дена, дека не станува збор за национализација на приватните болници, туку евентуално за управување со нив во битката против пандемијата, се разбира таму и во тој обем во кој владата ќе процени дека е тоа необходно. Министерот за здравство Венко Филипче, кој беше повикан од Пендаровски да присуствува на состанокот, информирал за ресурсите во здравството и за организацијата за справување со пандемијата, додека премиерот Зоран Заев за севкупните активности и за политиките во другите ресори и можните опции. Со оглед на тоа што ова е прв пат се случува сега, веќе денеска за многу кратко време ќе направиме проценка со се што се располага и во таа смисла, заеднички со нашите државни во моментов капацитети план за работа. Зошто вака советот денеска предложи? Заради тоа што менеджментот на кризата, причините заради бројките или слично, насочуваат кон потребата од менеджирање на капацитетите физички во болниците и човечки преку медицинскиот персонал, кој што досега покрај во јавното здравство ќе може да се располага и со приватното здравство, се со конечна цел да имаме доволно и човечки капацитети на располагање, но и физички капацитети од аспект на легла, доволно болници или слично. Покрај редовните членови на Советот, премиерот Зоран Заев, председателот на Собранието Талат Џафери и министрите за одбрана и за надворешни работи Радмила Шекеринска и Бојар Османи, на покана на председателот Пендаровски присуствуваше министерот за здравство Венко Филипче. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски не присуствуваше на состанокот. Не смееме да се спуштиме на уличарско ниво, вели председателот Стево Пендаровски, негирајќи дека ја заострил реториката во комуникацијата со Бугарија по кочницата за отпочнување на преговорите со Европската Унија. Пендаровски смета дека неговиот став од и Бугарија не може да обвинува за непочитување на договорот за пријателство, во исто време да додава нови барања, не е обид да покажеме дека сме поголеми патриоти од соседите. Значи, нема никакво, ве уверувам, може да ги земете сите мои интервјуа наназад 5-6 месеци или година дена дури, не постои заострување на реториката или обид, ако е тоа подтекстот на прашањето, да сега се прикажеме како поголеми патриоти. Мој став е, ставот е колку гледам и од тоа сум задоволен, не само на премиерот и на ресорните министри, дека ние не смееме да се спуштаме на уличарско ниво во разговорите со Бугарија, во разговорите со Германија, во разговорите со било кого. Ние сме во овој момент, имаме добиено довербал од граѓаните да ја водиме оваа држава. И ние не само во однос на овој спор, ние мораме да покажеме не само географски, дека ние сме навистина европска држава во која има демократска власт, која владе на демократски начин и која се изразува на европски начин. Значи, не, ве уверувам дека и во иднина нема, тоа не е некаква понизност кон бугарите. Или затоа што чекаме уште некој ден или недела, евентуално да се реши спорот на некаков начин, иако шансите за тоа се објективно се помали и помали. Јутоа, стилот, начинот на кој ние се однесуваме од кога имаме добиено довербата на граѓаните, мислам на сите им кажува дека станува збор за сосема поинаков профил на политичари, а не за луѓе кои сакаат ситни партиски, политички или лични поени да добијат со тоа што ќе се прикажат како големи македонци. Не само овој момент, ниту еден момент не е добар
на лажен патриотизам да правите политички рейтинг. Нема да престанеме со напорите. Остануваме посветени да најдеме излез само во рамките на она што е можно. Ние сме целосно посветени на обврските што произлегуваат од договорот за добро соседство. Но не можеме да зборуваме или да преговараме за јазикот или идентитетот. Јазикот не може да биде пречка за пријателство. Ако тоа пријателство се заснова на заемна почит и ние ќе продолжиме да ги убедуваме нашите соседи во Софија, дека тоа навистина е така. Ова го изјави македонскиот вице-премиер Никола Димитров денеска. Вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров денеска во обраќањето на онлайн конференцијата Зимите од Западен Балкан на нивниот пат кон Европската Унија пред извици и можности за европската интеграција на Зимите од Западен Балкан, рече дека нема да престанат напорите за изнаоѓање решение со Бугарија и оти остануваме посветени на изнаоѓање излез, но само, како што рече, во рамките на тоа што е можно. Ние сме целосно посветени на обврските што произлегуваат од договорот за добрососедство, но не можеме да зборуваме или да преговараме за јазикот или идентитетот. Јазикот не може да биде пречка за пријателство, ако тоа пријателство се заснова на заемна почит и ние ќе продолжиме да ги убедуваме нашите соседи во Софија дека тоа е така. Не е мудро историјата да стане предмет на разговор меѓу политичарите, тоа треба да им се остави на историчарите. Не можеме да ја смениме историјата, но можеме да го промениме денес и утре, рече Димитров во воведното обраќање. Во контекст на темата на панелот, што е Европа на која вице-премиерот Димитров се обрати како главен говорник, тој потенцираше дека постојат два магнети кои ги привлекуваат македонските граѓани кон Европската Унија. Првиот е просперитет и е поврзан со заедничкиот европски пазар. Вториот е европските вредности, како што се демократијата, владењето на правото, независни судии, борба против корупцијата, отчетност, слободни медиуми, чист воздух и вода. Секогаш кога се прават компромиси во однос на вториот магнет, Европската Унија станува помалку привлечна, рече Димитров. Ќе продолжиме да бараме разумни решенија за разликите. Остануваме посветени на евроинтегративните приоритети, истакна министерот за надворешни работи Бујар Османи на видеосредба со членовите на неформалната пратеничка група Пријатели на Македонија во Европскиот парламент. Македонија ќе продолжи со сите напори да бара разумни решенија за надминување на какви било разлики со Бугарија и останува посветена на реформскиот процес и сите останати сегменти кои се дел од нашите евроинтегративни приоритети, изјави денеска министерот за надворешни работи Бујар Османи на видеосредба со членовите на неформалната пратеничка група Пријатели на Северна Македонија во Европскиот парламент. Ние се уште сметаме дека постојат пристојни шанси доколку го искористиме продуктивно периодот пред нас да се одржи првата меѓувладина конференција во рамките на германското председателство. Истакна Османи, информирајќи ги притоа пратениците за актуелните случувања поврзани со Европската агенда на земјата. Пратениците ја потенцирале силната поддршка за европската перспектива на Македонија, нагласувајќи дека Европскиот парламент како институција останува позитивна кон политиката за проширување и кон позитивните пораки за земјава, вклучително и за почеток на пристапните преговори за што редовно повикува во своите резолуции. Наша цел е да им помогнеме на граѓаните. Средствата кои се предвидени како помош за справување со последиците од пандемијата на COVID-19 да стигнат до нив и тие во рок од 30 дена да ги искористат истите. Зборуваме за скромни 6.000 денари, кои во овој момент им се и тоа како битни. Укажуваме дека треба да се искористат за купување на домашни производи. Зашто сметаме дека секој граѓанин е свесен дека секој денар потрошен во домашните компании вреди многу повеќе отколку при купување на странски производи. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде председателот на Македонската алијанса Ѓоргија Ѓорче Танасовски. Хумор. Та приказка. Пред десетина години го извадив овој бугарски пасош со цел слободно да патувам низ цела Европа. Јас сум шофер и солидно заработувам. Но сега, откако излезе проблемот со Софија, јас решив јавно да се откажам од бугарскиот пасош и никогаш повеќе да не бидам бугарин, достанам македонец и само македонец. Браво, браво, браво. Да се запознаеме, јас сум заменик на заменикот на министерот Оливер Спасовски.
Драго ми е ова што го слушнав и дојдете да ве гушнам и да ве бакнам. А, ве молам, без гушкање и бацување, корона има. Во право сте. Дајте ми го пасошот. Еве ви го. Колешке, бугарскиот пасош веднаш да биде изгорен до пепел. Одам заменик на заменикот на Оливер Спасовски. Од денеска нема веќе да има македонски българи, ќе има само македонски македонци. Каква прекрасна вест, почитувани гледачи. Македонците се откажуваат од бугарските пасоши и ги палат. Госте да беше жив, ќе умреш од инфаркт и среќа. Току заврши снимање во рекламава. Рекламата е готова. Ајде, добро. Супер беше, брат. Е, фала, фала, одлично. Фала ти, супер. Сега пасошот може да ми го врати, така? А, тешка работа. На. Зошо бе? Колешко бе буквалист, а јас си кажав да го запали. Тој е више пепелен сан, брат. Ве, вие нормални ли сте, бе, луѓе? Сега. Вие сте нормални ли? Чуда право. Господја! Господја, ведно знаје, носи ми го пасоша дома. Не, пасоша ти, отидем, бе, брат. Абе, како не бе така? И сега шо направам ја, бе, како да патувам со камион, како да возам камиони? Абе, шо ќе ти е бугарски? Абе, како шо ќе ми е пари, фаѓам ли за Европа, бе, ало? Бе, кај ми е пасошот, бе, господјо? Е, па, заменикот ми рече да го изгорам и ја... Кво да ти се пукнам и у реклама и све да се пукнам? Не сте нормални, бе, луѓа, бе. Не се пари, бе! Еми, па како? Леле, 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 како се пари, брат! О, браво! Бугарски мој пасош, абе никад од тебе нема да се откажам, абе никад! Тој има сак камион да се качам и да не се силна, мей! Завоши, дай ја да го бацам! Мала криза, видели? Абе! О, леле! Абе, мислам дека рекламава за патриотизм. Дома една ваква верка дзверка што цел живот ја вади душата. Во најлонче носам беда, прозирно е па се гледа. Во најлонче носам беда, прозирно е па се гледа. Чудна зверка беше верка, само бара, нема мерка. Прашува од вратата, каде ти е платата? Чудна зверка беше верка, само бара, нема мерка. Прашува од вратата, каде ти е платата? Каде ти е платата? Каде ти е платата?
Вчера беше убавиот празник Свети Архангел Михаил. На нашата сестринска црква во Феникс, Аризона, му го честитаме вчерашниот патрон. На сите вас, каде овој празник ви е домашна или селска слава, напомош да ви е. Честито селска слава на иселениците од Јагоновци, а на фамилијата Пашариковски од Чикаго им го честитаме овој домашен празник. Честит именден на Михаил Алабаковски и среќен роднотен на македонската поп-звезда Ламбе. Честит именден на мојот покоен татко Михаил. Вано, новој убав празник, 21. ноември, вчера во присуство на своите близки пријатели му се направи скромно изненадување по повод 81. роднотен на мојот драг пријател и газда нова радиостаница Сима Бирач. Се сеќавам кога пред 50 години во Српската сала, кога Сима го викна Новица Негованович да му испее песната «Прође лето 30-то». Е, поминаа тие млади луди години. Не само одамна што помина лето 30-то, помина лето 40-то, 50-то, 60-то, 70-то и 80-то. Од лабочината на мојата душа ти го честитам вчерашниот 81 роденден, пожелувајќи ти добро здравје со желба да го дочека 100-то лето Господово. Кон новија честитки се приклучува и нашиот заеднички пријател Велко Джурич. Ме причинува чест и задоволство да зборувам за мојот пријател Сима Бирач. Тој, како и многу од нас, дојдовме со поеден куфер и створивме она што можевме да створиме. Но Сима постигне многу за кое му честитам. Тоа ми дава за право да честитам и да му изразам благодарност што најдовме заеднички јазик за обстанок на Оромакедонско, за кое ти благодарам еден ден ке ти се отолшам. Во знак на благодарност, прими роденденски честитки од малкуте спонзори, не се многу, колку се, толку се. Вилбург Кијефор Кардилер и менаджерот Мендо Талевски рече: «Честит роденден, господин Бирач, ти благодарам што му возможи на Бошко да не информира преку Оро Македонско». Браќата Јосиф и Джордж Атанасовски од Флорида рекоја: «Господин Бирач, кога ќе одлучиш да одиш во пензија, дојди во Флорида, ќе ти понудиме кандо по поволна цена». Твоите фамилиарни пријатели, браќата Крамар од Крамар Джулиери Стор, ми рекоја: «Сима е човек со големо срце». Честит роденден, хепи брде од Лил Сизар, Пица Пица и фамилијата Илич. Персоналот на Guardian Angel, заедно со Менджер Фунерал Хом и Ворен Фунерал, кои сакаат да направат бизнес од нас двајцата, нема да одиме додека не го одбележиме 100-тиот роденден. И на крајот, од целиот персонал на WNZK од Детройт, WNWI од Чикаго, од каде се метува Оро Македонско и од името на другите твои десетина радиостаници низ Америка и Канада, уште една Сима, честит 81. роденден од мене и мојата фамилија. Следува наша заедничка умилена песна. Аге си била, аге си била ти до сад, која земља, кој град? Gdje si bila ti do sad? Godinu dana, sunce iza oblaka, ko milion koraka, od Skoplja do Beograda. Možda mi na rame sletiš, ako mi se lika setiš, stani malo. Ma nije važno gdje i kada, bit ćeš moja, da se nadam, imam pravo. Pa biraj sad, Skoplje ili Beograd, pa biraj sad. Koja zemlja, koji grad, Skopje ili Beograd, godina dena, veke sonce ne gledam,
će koran od Skopje pa do Beograd. No ne je važno kaj da si samo svaka moja, da si ti se koga, ti se koga. Sve što sakaš samo kaži su mene da si prekuderino. Неколку жални вести. Скоро 30 години служише во алтарот на Македонската православна црква Свети Петар и Павле во Индијана. Пред неколку години со скршено срце се врати во Битола, каде во петокот 20 ноември почина. Драги слушатели, престана да чука срцето, престана да пее златнен глас на протоставрофор отец Томе Стаматов. Денес, после редовна црковна богослужба при Свети Петар и Павле во Кранпојн, во чест негова се направи комеморативна панахида, зашто тој тоа и го заслужуваше. Стотици венчавки и стотици крштавки ги благословуваше и на стотина упокоени им посака мирен сон. Денес, сите верници од Свети Петар и Павле на прота Томе Стаматов со еден глас му порачаа: «Отец Томе, Бог да те прости, има мирен сон и ти благодариме за се што направи за нашата заедница». Денес во Белград, во Српската црква Света Сава, беше извршено пелото на неговата светост архиепископот Печки, митрополитот Белградски, Карловачки и патриарх Српски господин Ириней Гаврилович на 90 годишна возраст. Телеграм на сочувство испрати председателот на Република Србија Александар Вучиш. Иако Српската православна црква не ја призна и Македонската црква Охридска епископија, телеграма на сочувство за подобра идна меѓусебно пријателство испрати поглаварот на МПЦ, негово блаженство господин Стефан. И од Белград ке се преселиме во Хрватска, во петокот со музика беше направена комеративна панахида и извршено опелото на популарниот пеач Крунислав Кичо Слабинас. На трите ново починати чеда, Бог да ги прости и вечна им памја. Вечная памја, вечная памја, слова, драги слушатели, нашата радиопрограма Оро Македонско за денес ја завршивме. Слушајте идната недела на иста радиостаница и во исто време. За сите информации телефонирајте ми кај мене Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно неделно попладне.